Почитувани, добар ден. Денес пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата ќе поднесе предлог на закон за изменување и дополнување на Законот за тутун, производи од тутун и сродни производи по скратена постапка. Поради недоследноста во примената и извршувањето на постоечкиот закон, потребите на граѓаните, е причината за овие предложени измени на Законот за тутун, производи од тутун и сродни производи, кои се во функција на допрецизирање на третманот на неферментираниот тутун. Целта на предлог законот, кој што ќе го поднесеме, е да се надминат проблемите и да се обезбеди правна сигурност при откупот на тутун и покрај поднесен приговор и да се допрецизира третманот на неферментираниот тутун. Имено, за увезениот необработен тутун, увозникот ги избегнал сите споменати обврски во глава 2, 3 и 4 од Законот за тутун, производи од тутун и сродни производи и не гарантира за потеклото, безбедноста и контролата на производот, што е спротивно на Европската регулатива 40/2014, како и Рамковната конвенција за контрола на тутун на Светската здравствена организација, која имаме ратификувано во 2006 година. Должни сме да ги почитуваме одредбите на истата, потсетувајќи на член 15 од Рамковната конвенција за контрола на тутунот од Светската здравствена организација, потписниците се обврзани за елиминирање на сите форми на недозволена трговија со тутун и тутунски производи, вклучувајќи кrijумчарење и нелегално производство, што е и суштинската компонента на контролата на тутунот. Наша обврска е да се почитува важноста на меѓународните акти и истите да се почитуваат како што се Конвенцијата на Обединетите нации против транснационалниот организиран криминал, Конвенцијата на Обединетите нации за борба против корупцијата и Конвенцијата на Обединетите нации за борба против недозволената трговија со наркотични средства и психотропни субстанци. Сметаме дека со предложеното изменување и дополнување на законот ќе се создадат услови на целосно и подобро спроведување на законот и истовремено ги повикуваме пратениците од парламентарното мнозинство да дадат поддршка на измените и дополнувањата кои што ги бараат, а истовремено и ќе ги решат проблемите со кои што се соочуваат во овој момент тутунопроизводителите. Благодарам. Дали имате прашање? Се извинувам, не ве слушам. За што се случува во пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, како и досега, така и одсега ќе бидете навремено известени. Одговорив. Ајде. Во минатото не беше вака како што вие велите. Овој закон кој што е во моментов на сила, со самото доаѓање на власт на Социјалдемократскиот сојуз, еден од првите закони кои што ги смени беше законот за тутун, со кој што овозможи да се увезува тутун без да се дооткупи домашниот тутун. Ние со овој предлог закон, имајќи ги во предвид особено проблемите со кои што се соочија тутунопроизводителите оваа година и со кои што сѐ уште се соочуваат во моментов, заради тоа што остана голема количина неоткупен тутун, предлагаме всушност и да се врати старото законско решение, односно додека не се откупи дома произведениот тутун, да не се овозможува увоз на тутун од надвор од државата.